според податоците на Институтот за јавно здравје, бројот на заболени од грип во споредба со минатата сезона е зголемен. Имено може да се напомене дека главната превентивна мерка е вакцинацијата против грип, а може да се напомене дека вакцинацијата е се уште во тек, така да токму со вклучување на лице место верувам дека ќе го потикнеме интересот за вакцинација, но воедно и ќе прикажеме кои се самите симптоми и негативни страни кога станува збор за грипот. Да и посакаме добро утро на мојата денешна гостинка, доктор Анкица Станоевска. Добро утро до вас и вашите гледачи. Може и рано наутро да се забележи дека навистина има голем број на луѓе во вашата амбуланта. На кои симптоми најчесто се жалат и дали ги има во се поголем број од ден на ден? Па би кажала дека овие денови навистина е зголемена бројката на настинати, со тоа што сепак нели тоа се малку потешки грипосни состојби. Јас би рекла дека грипот некако почна пред да ги вакцинираме пациентите и ние не очекувавме толку рано да почне нели инфекцијата со грип, некако секогаш малку касниме со вакцинацијата, иако би кажала дека сепак во однос на лани или сепак вакцините на некој начин дојдоа на време. Голем број од нашите пациенти се пријавени за вакцинација и голем дел од нив веќе се вакцинирани, меѓутоа сепак за да створите имунитет потребни се 7 до 14 дена, така да некако би кажала дека инфекцијата не фати токму во време на вакцинација и затоа е малку поголема бројката во однос на ланската инфекција. Би кажала дека доминираат од многу лесни симптоми до нели сепак потешки симптоми. Има пациенти кои што имаат лесна симптоматологија со главоболки, со болки по телото, малаксаност, меѓутоа немаат некои други катарни знаци на воспаление, додека има пациенти кои што навистина имаат тешка симптоматологија со болно грло, со многу високи температури, со кашлица, со наот на плуќата, така да сепак тие пациенти нели понатаму правиме лабораториски исследувања, рентгенграфии и нормално доколку е потребно и терапија, меѓутоа нешто што навистина е присутно, се уште е присутна инфекцијата од ковид, така да инфекциите се доста мешани. Голем дел од пациентите не сакаат да се тестираат, нели за да видиме за каква инфекција се работи, така да останува дијагнозата на физикален преглед. Кои превентивни мерки да ги спроведеме, освен вакцинацијата, која што верувам дека е главната превентивна мерка? Наш апел е секогаш пациентите да сепак во овој период на голема инфекција не се движат многу, каде што има поголема група на граѓани, посебно во затворени простори, доколку не мораат. Јас дури би кажала некогаш прават и безпотребни испитувања и во амбулантите и на клиника, така да нели сепак да се воздржат малку во овој период, доколку е нешто неопходно секако да дојдат и во матична амбуланта и на клиниките доколку се потребни исследувања, меѓутоа сепак оние рутински контроли да не ги прават во овој период на големи инфекции, затоа што голема е заразноста кај инфекциите со инфлуенца. Вообичаено е да таа почнува нагло, брзо, нели поготово кај постарите хроничните пациенти и дечињата со една подраматична клиничка слика. Така да во овој период би кажала малку изолација нели во домашни услови и многу да нема движење во затворени колективи, доколку е тоа нели неопходно само да се одиде. Ова вакцинација најмногу се препорачува за деца, за бремени жени, за хронични заболени лица и ве велите дека и кај дел од нив сликата е подраматична. Доколку не се вакцинираат, а се заболат од грип, колку е таа слика полоша и подраматична, како што и вие велите? Нашиот апел е секогаш хроничните пациенти посебно да се вакцинираат, посебно постарите, кај кои што за среќа кај нашето население има навистина навика за вакцинација за грип и сме срекни во тој поглед, затоа што уште пред да стасат вакцините, интересот кај нашите постари пациенти е навистина голем. Така да се закажуваат, ги закажуваме оние што не можат и повеќето се веќе вакцинирани, но сепак може да дојде до инфекции кај вакциниран пациент, значи посебно внимание кај хроничните пациенти кои што имаат тешки
коморбидитети, така да тука веќе може многу лесно една инфекција со грип да доведе и до компликации, кои што понекогаш за жал нели можат да се искомплицираат до тој степен да завршат и летално, затоа што бронхопневмониите грипозни се сепак една потешка состојба која што може да доведе и до декомпензација на срцето, до плеврални изливи, до би кажала, значи таква состојба каде што пациентот навистина може да се искомплицира и да во таква драматична состојба дури го изгуби и животот. Еве веќе има двајца починати за кои што се верува дека се за кои што е докажано дека се грипозни инфекции, така да тоа малку нели го поткрена и алармот до матичните доктори и до инфективната клиника, да оние пациенти кај кои што има подраматична симптоматологија сепак на време бидат дијагностицирани и пропратени. Пред самиот крај, доктор Ана, дали често се случува пациентите да не прават разлика помеѓу грипот и настинката? И која е главната разлика помеѓу нив? Да, настинката е честа во овој период и настинката почнува постепено, сепак се тоа благи симптоми каде што нели има течење на нос, има и мијалги, има и кашлица, меѓутоа настинките се сепак полесни, поминуваат за 3 до 5 дена, додека грипозната состојба е навистина драматична, таа почнува одеднаш и прво што кажува пациентот дека нели јас одеднаш легнав, одеднаш имам температура, не знам што ми стана, така да грипозните состојби се навистина со потешка симптоматологија, со тешки мијалги, главоболки, со високи температури, со едно страшно болно грло, веднаш со длабоки кашлици, така да многу се разликува од обичната сезонска настинка. Ве благодарам за одвоеното време и што имавме можност да зборуваме на една ваква актуелна тема во периодот. Благодарам и на вас.